Ai que uma filmoura de tempo. O tempo. Ai, não sei se ai, não sei se ai, não sei se não sei se ai, não ai, não sei se со чаша дигни таму ајде ко што што било до сега не сваќа кочо така се вика кочо многу горе бе фино е кучичката е јам кочо овако влега овако влега кочо кучичката ти кукли малку горе бе ја сум режисер ова и таму е патал е таму е тој дел таму имаш друг дел така понавање малку ти Е, он ја тој рекол земи помал ти. Иде, дај се. Е тоа е тоа. Ти преготвил ти го направи. Лидија. Ама ти тоа прв уште си. Сербија ја зел се жеи, се кури, се 86. Не е што тоа се си. Ја не ме кеде. Буде на тоа. Ајде на лагој, да се ми живи. Ајде на свадби да играме. Ја сам овака на свадби. Е, така. Имаш ли? Има, бе. Има свадби у Германија, ќе идеме. Идеме, бе. Ајде, шириме од Германија, па ти. Луѓото од Австралија, така да не знаеш. Кога и тога и мора да дојде? Да. Кумо, ај вака малку поја, оти ја режирам, као војки. Тоа е за Илија, бе, за Илија. Ама не, оста, само да бъде да ме... Не, не, ја имам нови панталони, ако ми ги спаја... Кога ме отрапа? Сега ми не ме фаќа. Сега ми не ме фаќа. Сега ми не ме фаќа.
5 на 6,5. Метър, па филм снимам вече, јас сум режисер, кај го камерманов мој. Метър и не се над земја. Само некако, мажот ти се скрил посата, не му се гледа. Ниско стоја ќе филм. Дуни се на сеја, ја го напред. Бубниго, бубниго, бубниго. Бубниго, бубниго, ајде. Бубниго, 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 ајде. Бубниго, ајде. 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 А ти хочеш пак жена да? Ušakljiv nije malo sramežljiva. Ne, ne! Ja bih me zimoča što li deli se čajem, ba? Ena žagi kjeli deli. Ne, ne, ne. Mladi od Jordančo, mi go zatvorile, bote mi za pristiga. Ама нас е тоа кој што се убавиле. Thank you.
Ajde ve! Porta-lhe cielo aqui, obrigada. Da tijola do Pedro. Ah, o meu outro se desculpa. Isto é lento, está a ser. Não espia, está. Não espia? Ah, mano. Olha, o homem vai lá. Liga para tu, que eu te ligo. Não sei. Daí, daí, daí. E a mulher da moto? É, a mulher não espia. Se dizer, mulher, não vale. É, tá. Não, Camas. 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 Cam